Вечера ќе почнеме една тема, ќе видиме кога, како и ќе тече понатаму. Може заеднички наслов да гласи остатокот ќе се одржи. Нема да значи ќе видиме, ама ете така ми доаѓа сега за сега тој наслов, како заеднички наслов, иако можеби ќе имаат различни наслов, различните теми. Надоаѓаат кризи, ние веќе сме сведоци на кризи, дали вештачки предизвикани или како и да е. Мислам, очигледно е дека овие две последниви се вештачки и претходно дури имаше. Како и да е, тоа се кризи кои што не погаѓаат сите нас, но доаѓаат кризи кои што ќе бидат од таков обем, од таков карактер како што никогаш не било. Факт е дека само остатокот ќе се одржи и ќе преживее. Сега вечера ќе го видиме како вовед, да кажеме во таа тема, ќе го видиме остатокот низ три категории на луѓе, кои што се спомнати во Езекијел 14 глава, па ќе замолам да отвориме во 14 глава на книгата на пророкот Езекијел. Езекијел 14. И ќе читаме од 12 до 22, значи до крајот на главата всушност. Па да, 23 последен стих. Да видиме кои се овие троица луѓе кои што се спомнуваат овде во овој текст на неколку пати. И ми дојде Господово слово, значи Езекијел кажува, му доаѓа, Господ му објавува, што вели: човечки сине, ако сгреши некоја земја против мене со невера, и јас ја кренам раката против неа, да ја уништам и последната подкрепа во леп, значи е економска криза да кажеме, глад, и ако пуштам глад на неа за да ги сотрам во неа сите луѓе и добитокот, и сега 14-тиот, ако останат во неа само троица луѓе, Ное, Даниел и Јов, тие ќе се спасат со својата праведност, говори Господ Бог. Исто така, ако против таа земја пуштам диви зверови, значи нова напаст, за да ги уништат децата, а неа ја претворат во пустина, низ која никој не ќе се осмели веќе да помине заради зверовите, ако во неа останат само тие троица луѓе, повторно, алудира на Ное, Даниел и Јов, животот ми мој, зборува Господ Бог, тие не ќе ги спасат ни синовите, ни керките, туку само себе си, а нивната земја ќе стане вистинска пустина. Или ако јас го истргнам мечот, значи трета напаст, против таа земја, велејки мечу, помини низ оваа земја, за да ги истребам во неа сите луѓе и добитокот, а ако во неа се најдат оние троица луѓе, животот ми мој, говори Господ Бог, тие не ќе ги спасат ни синовите, ни керките, туку само себе си. Или ако јас испратам помор против таа земја, четврта напаст, да ја излеам врз неа гнев и колеж, за да ги сотрам во неа сите луѓе и добитокот, а во неа останат само оние троица луѓе, Ное, Даниел и Јов, животот ми мој, зборува Господ Бог, тие не ќе ги спасат ни синовите, ни керките, туку само себе си со својата праведност. Уште 21, 22 вели, Господ Бог зборува вака: сепак, ако ги пуштам против Ерусалим сите овие 4 тешки казни, значи ги сублимира мечот, гладот, дивите зверови и поморот, за да ги затра во него сите луѓе и стоката, во него сепак ќе преживее што? Остатокот. Значи остатокот овде ни е прикажан преку овие троица, Ное, Даниел и Јов, кои вели ќе ги спасат синовите и керки. Това не е баш правилен превод, ќе се спасат синови и керки, значи алудира на остаток. Не само на троица, меѓутоа тоа се три категории на луѓе, според нив, остаток на синови и керки. И еве тие ќе дојдат кај вас, за да го видите нивното поведение и нивните дела и да се утешите, зашто ќе познаете што и да презедов против Ерусалим, не го направив без причина. Господ никогаш не прави ништо без причина.
Да, еви 23 да го прочитаме. Да, кога ќе го видите нивното поведение, нивните дела, ќе се утешите, зашто ќе познаете, не направив без причина што и да презедов против Иерусалим, зборува Господ Бог, всушност идентичен малку стих сличен, значи на 22-иот, со таа иста мисла. Чи Ное, Данијел и Јов. Да спомнем и тоа дека Езекијел доека пишува, доека живее, доека твори, Данијел му е современик. Единствено Данијел. Интересно е тоа што Данијел, ние сите знаеме, ако читаме во прва глава од книгата на пророкот Данијел, дека уште во младата своја возраст се истакнал. Како дел од тој остаток, да кажеме, ќе видиме подосна карактеристики, уште од раната своја возраст, а факт е дека овие двајца други, Ное и Јов, се одамна не се меѓу живите. Значи, не алудира Езекијел конкретно на нив како на лику на личности, туку на категорија на луѓе. 3 категории на луѓе. Која спомнува за остатокот, луѓе како Ное, луѓе како Данијел, луѓе како Јов. Такви луѓе, ако направиме паралела со денешното време, во денешните кризи ќе ги преживеат такви луѓе и ќе останат до крајот верни, како Ное, како Данијел, како Јов. И сега може да се запрашаме зашто овде не е може да би сместен Мојсе, да кажем. Имаме други силни ликови, Аврам, Јосиф, Давид, Илија, Енох, кои што живи биле земени. Но има причина зашто, една од причините, општо кажано е дека овие тројца поминале, не дека другите можеби не поминале, меѓутоа овие тројца поминале низ многу големи предизвици и искушенија во животот, ама секој различен тип на искушенија и предизвици. Пред да ги видиме разликите во овие 3 категории на луѓе, кои што се спомнати како остаток, значи нагласувам, да видиме што им е заедничко. Сега ќе цитирам оној познат цитат, сум го цитирал и порано, сум имал неколку теми на врзоснова на овој цитат, од Воспитување 57 страна, многу силен цитат, кој што вели вака. Најголемата потреба на светот е потребата од луѓе, цртичка, луѓе, кои не можат ниту да се купат, ниту да се продадат. Колку и на светот му требаат вакви луѓе денеса, камо ли на Бога. Во свет во кој што корупција влада и не само во Македонија, ние никад нема да се избавиме од корупција, таква е на мала земја, сите исповрзани како црева еден со друг. И непотизам и корупција, и тоа никад нема да се искорени. Мислам, знаејќи кон какви времења одиме, значи, не можеме да очекуваме дека тоа ќе се искорени. Само Господ ќе го искорени еден ден, но колку многу му фалат на Господа луѓе што не можат ниту да се купат, ниту да се продадат, со никакви пари, со ништо. Луѓе кои што во длабочината на својата душа се праведни и честни. Праведни и честни. Луѓе кои што не се плашат да го наречат гревот со неговото вистинско име, значи се храбри и се политички некоректни, така се изразиме. Луѓе чија што совест е верна на должноста, како што магнетната игла му е верна на полот, значи секојаш на север, секојаш. Како сакате, вртете во компасот, секојаш е на север. Луѓе кои што ќе стојат на страната на праведноста, па дури и небото да се урне. Значи, ниту да се купат, ниту да се продадат. Праведни, честни, храбри, го нарекуваат гревот со вистинското негово име, совеста им е верна на должноста, стојат на страната на праведноста. Тоа е остатокот. Тоа се карактеристики на остатокот. Ако читате во Откровение 14 глава, остатокот е непорочен, остатокот е праведен, остатокот е чесен. И сега да отвориме во Битие 6.9. Што се вели за Ное? Че овде се ти оние заеднички карактеристики, се уште сме тука. Се гледа дека Библијата е уште нова, значи уште некои страни не се одделени, кои што треба.
6:9. Еве го Ноевото родословие, докато тоа не е битно, вели, Ное беше праведен и непорочен човек во своето време. Ное водеше со Бога. Еве ги тие карактеристики на остатокот. Праведен, непорочен. Тоа во едно такво време, кога каква беше квалификацијата за другите? Дека сите мисли им беа зли. Да мислите такво зло. Постојано да мислиш да како да напакостиш, да убиеш некого, да не знам, зло да направиш. Јов 1:1. Познате тој стих, ајде еве да не мора да отвараме, ќе читам од овде, вели, беше некојаш во земјата Уз, човек по име Јов. Тоа беше непорочен и праведен човек, се боеше од Бога и се отстрануваше од злото. Ги забележуваме истите карактеристики, истиот опис, како кај Ное. За Даниел не стои дека бил непорочен, дека бил праведен, дека бил чесен, меѓутоа ќе видиме низ проучувањата, дека бил и тоа, и тоа, и тоа, и всушност знаеме, нели? Што се вели за него на многу места? И духот на светиот Бог беше во него, живееше во него. Па што понатаму ќе збориме? Ако беше духот на светиот Бог во него, тоа ше нормално дека е непорочен, праведен, чесен и така натаму. И цврсто стоял, не дал нито да се продаде, нито да се купи, цврсто стоял на страната на праведноста, на страната на вистината. Тоа е она што е заедничко. И сега ќе ги видиме оние разлики. Како тоа, со какви предизвици морал Ное да се справи. Еден од главните предизвици ќе спомнеме, сега, ова е како вовет. Битие 2 глава од 4 до 6. Од 4 до 6. Ное не е овде, се уште знаеме, ама една интересна работа тука да прочитаме. 2 глава Битие од 4 до 6. Под насловот овде создавањето на Адам и Ева, но тоа не не интересира, него еден друг дел. Вели, тоа се раѓањето на небото и земјата кога беа создавани. Во денот кога Господ Бог ги правеше земјата и небото, уште немаше никакво полско растение по земјата, уште немаше никнато никакво зеленило, зашто Господ Бог уште не пушти дожд на земјата и го немаше човекот да ја обработува земјата. Но како се навлажнуваше земјата, што вели 6 стих? Но се креваше парија од земјата и ја натопуваше почвата на целата земја. Значи роса некој вид, парија, магла, као. Сте виделе некојаш, нели, во утрински часови. Посебно после некој дожд, ако вечерва заврне, па и утре, и таму, понеделник, наутро станете, ќе видите, може ќе има така некоја измаглица некаде и така натаму. Зашто ова е битно? Затоа што Евреите 11.7, што вели? Евреите 11.7. Преку вера Ное беше известен за она што уште не се гледаше. Поттикнат од старопочитување приготви ковчег за спасение на својот дом, со неја го осуди светот и стана наследник на праведноста која е според вера. Ное беше известен за она што не се гледаше. Што не се гледаше? Немаше дожд. И Господ му вели дека ќе пушти дожд на земјата, нешто што до тогаш не било видено. Значи, роса, магла, така се напојувала земјата. Сега доаѓа Ное и треба да проповеда, и тоа, замислите си, 120 години. Која трпение имал, која сила. Одете, зборите му на некои нелогични работи, сведочете му, и да видите колко ќе издржите, дали ќе издржите и 15 минути. Кој ќе почне да ви исмева или не знам да ви избори, што ти е на тебе. 120 години, он сега им кажува дека ќе падне вода од озгора надоле. Не од доздола нагоре, него од озгора надоле. Сосема спротивно, нелогично, нешто невидено.
За нас, нели, денеска дождот е нормална појава. Не се чудиме воопшто на дождот, ќе се израдуваме сега, поготово земјоделците на овој дожд. Но тогаш такво нешто не било видено. И сега Ној им проповеда дека ќе почне да паѓа од озгора вода. И ќе потопи целата земја. И сите ќе загинат ако не се качат на коработ. И еве цитатот Патриарси и пророци вели: предпотопниот свет знаел дека законите на природата со векови не се менувале. Со векови, 1560, која од прилика, значи потопот се случува. 5-16 века се опрашани. Годишните времења се менувале секојаш во одредено време, до тогаш не паѓал дожд, земјата ја квасела роса или еден вид магла. Реките никогаш не се излеале, нормално, не може да се излее од роса. Туку безбедно ја носеле водата в море, непроменливите закони ги задржувале големите води да не се излеат од своите корита. Што се непроменливи закони? И сега Ное доаѓа и им проповеда нешто што нема смисол, нема логика. Со каков предизвик се соочил Ное? Ментален да го наречеме. Сега ти им зборуваш нешто што нема логика на другите. Ние сме современиот Ное. Ние се соочуваме со едно вакво исто нешто. Ние им проповеда, им сведочиме на луѓето нешто што нема логика за нив. Ке дошол Исус, не знам, ќе ја запали цела земја, ќе изгориме, ќе не знам што па. Па воскресение е имало, па кој станал од мртвите, па што зборуваш, глупости и така натаму и така натаму. Кој ментален склоп требало да го има, односно која вера Ное требало да има во Господа, да им проповеда 120 години нешто нелогично, нешто невидено и тие 120 години да ја потврдува својата вера со тоа што го градал ковчегот. Значи, не зборувал само, него тој и на дело се гледал во неговиот живот, што е исто многу битно, поголемо сведоштво од зборовите. Значи, модерниот Ное ќе проповеда таква порака која нема смисол и ќе оди спротивно на логиката и на вообичајните размислувања. Спремни ли сте да го издржите тоа? Ние издржуваме некако, ама доправа доаѓаат предизвиците за нас. Знаете, сите се денеска мудри, се прават мудри. Мислам, излудеа, нели, во својата мудрост, како што вели Павле во Римјаните, 1 глава таму. Ама сега ти да ми кажуваш некои такви нелогички работи, ќе те направат луд, нормално. Нема тука друго. И вие тоа треба да го издржите. Че со какви предизвици Ное се соочувал? Даниел, со какви предизвици тој се соочувал? Ајде да отвориме во Даниел 1 глава. Ова е еден од предизвиците. Ќе видите, кога ќе проучуваме, поготово за неговата честност, принципиелност. Знаете, кога барале нешто да му најдат. Планот А бил да му најдат некоја рачка, нешто. И планот Б немало да го спроведат ако им успел планот А. Ама тоа е сега друга тема. Значи, ако ви најдат некоја мрля, за вас не важи неделен закон тие работи. Не, ќе завршите предходно. Ама тоа е друга тема. 1 глава, од 3 до 7. Царот му нареди на Асфена, старшината на своите предворници, да доведе од синовите Израелеви неколку момчиња од царски или од благороднички род. Нека бидат без недостатоци, убави, вешти во секоја мудрост, добро поучени, бистри, достојни да стојат во царскиот дворец. Асфенас дека ги научи на писмото и јазикот на халдејците. Царот им одреди дневно следување од царските јадења и од виното од својот стол. Нека ги воспитуваат 3 години, а потоа ќе стојат пред царот. Меѓу нив беа јудејците Даниел, Анани, Мисаил и Азари. Старешината на предворниците им даде имења. Даниел се вика Валтазар, ќе се вика Валтазар, Анани Седрах, Мисаил Мисах и Азари Авденаго. Значи, овие се млади луѓе евреи кои што се однесени како пленици во Вавилон, не само тие, повеќе биле, меѓутоа они се битните. И со што се соочуваат, со каков предизвик?
Знаете, ова се робови. Значи, носат на маса им ставаат од царското вино, од царските јадења. И ти си роб, ти си под, што, под притисок на некоја машинка, да кажеме, во денешно време. Ајде, копје во тоа време. Ќе јадеш тоа, 3 години. Значи, воспитување, све, исхрана, се комплет. Вавилонска храна, вавилонско воспитување. Писмо, јазик, нивни, халдејски, вавилонски и така натаму. И 8 стих вели, Даниел одлучи во срцето дека, и не само тој, и другите, нема да се оскверни со царските јадења и со виното од неговиот стол, па го замоли дворскиот старешина да го поштедите да не се оскверни. Животот му висел на конец. Физичка ликвидација му следувала. Видите со каков предизвик Даниел се сочува овде. Ное со ментален, Даниел малку со поинаков, значи, меѓутоа одлучил во своето срце дека нема да се оскверни. Не. И, знаете, сме зборували овде, и имињата им ги сменили се, на ништо не реагирале, нама на ова морале да реагираат. Морале. И зборувавме цело лето, зошто е битна здравствената реформа и исхраната која што ја внесуваме. За целокупниот наш развој. Значи, треба да се спротиставите на царската храна, а вие сте роб. Ние денеска никој на нас не ни става пистол на чело и да ни рече ке мора да јадеш од ова, а нема да јадеш од ова. Повели? Да, поинако во вид на присила, може да се каже. Како го викат по англиски. Хеловен, да. И идам од гробишта и сретнувам 2 девојчиња, едното маскирано и другото сестриче поголем, кој вели, ова помалата вели, а зашто мора да се маскирам? И сега големата вели, мора. Значи го бара, го носи на англиска школа и вика, мора да идеш маскирана. Тоа е као наводно истерување на духови. И јас се завртувам паралелно со мене оде. Викам, не мора, злато. Не мора да му се починеме на сатаната. А тетка, знаеш колку сатанисти има, вика, во Македонија и бројот све поголем станува. Значи, Ништо дете чудно. знае за сатанистите Ништо чудно. и знае дека мора присилно ги терат да се маскират, да истеруват духови. Не викам, не истерувате духови, него му правите кеев на сатаната, а го жалостиме Христовиот дух. Тетка, вика, сите така да разберат, мирот ке во земјава, вели. Да, ако станува збор за јадењето, може и да има некој вид на присила, знаете, тоа веројатно ќе се види кај нас кој ќе влеземе во Европската Унија, ако влеземе некојаш. И дај Боже да не влеземе. Па тогаш кој ќе ви кажат, вакво семе мора да засадите, не вакво, такво ќе садите, значи, или било што, значи, има начини како и... Па ако не си на село, нели, никој од нас не е на село да копа и да сади тамо, да си јаде од тоа што ќе го произведе, сега ти си зависен од маркетот. Што купуваш, многу и не знаеш. Колку се искрени да ти кажат, окей, значи Даниел бил соочен со практиките и стилот на живот на Вавилон и му зависел физичкиот живот, буквално ликвидација била, му стојала над глава. Видовме Ное ментални предизвици имал. А Јов, со што се соочил Јов? Што да кажеме за Јов? Кутриот Јов. Ајде да прочитаме, да се подсетиме. Јов, 1 глава. Неколку пати го спомнуваме последно време, но ете така може да се употреби тој негов силен карактер во многу конотации. Од 13 стих, еден ден доека Јововите синови, значи тоа се случува во еден ден, односно во неколку мига, часови, може да не знам. Еден ден доека Јововите синови и ќерки јадеа и пие во куќата на најстариот брат, дојде гласник при Јов и рече, твоите волови ораа, а ослиците пасија покрај нив. Кога одненадеж савејците нападнаа на нив и ги грабнаа, убивајќи ги слугите со остар меч. Единствено само јас избегав да ти го јавам ова.
имаше околу 500 двојки волови, третиот стих вели. 500 двојки, значи 1000. Му отиде све. Слугите. Додека тој уште го зборуваше тоа, значи ова со секавична брзина се случува. Дојде друг и рече, Божи оган удар од небото ги изгори твоите овци и пастири и ги проголта. Единствено избегав јас да ти јавам, сега да видиме колку овци имаше. 7000 овци. Да. Додека уште зборуваше, дојде трети и рече, халдејците удрија со 3-4 на твоите камели и ги грабна, убивајќи ги слугите со остар меч. Единствено избегав јас да ти јавам. 3000 камели, читам овде. Додека уште зборуваше овој, дојде четвртиот и рече, твоите синови керки јаде и пие вино во куќата на најстариот брат и ете силен ветер се крена од пустината, удри на сите 4 агли на куќата, ја урна врз децата, па тие загинаа. Колку деца беа? 10. Единствено избегав јас да ти јавам. Каков е овој предизвик? Ова е силен емоционален удар. Вакво нешто да се случи. Да ви се случи. Не може да замислиме. Ментална борба, физичка борба, емоционална борба. Колку човек треба да биде силен, колку човек треба силен само од себе, не може да биде, меѓутоа да има таа врска со Бога, за да може да биде во тој остаток на Ное, на Јов, на Даниел, да издржи. Тогаш Јов стана, ја расцепи облеката врз себе, ја избричи главата и падна ничком на земјата, се поклони и рече решението за она како да биде среќен и во вакви околности. Излегов гол од мајчината утроба и ќе се вратам гол таму. Господ даде, Господ зеде. Благословено да е неговото, да биде Господовото име. И покрај сето тоа Јов не сгреши, ниту изусти некаква навреда против Бога. Неверојатно. Ќе видиме во некои следни предавања по-подробно малку знаеме и за Јов, ови се познати работи, меѓутоа сепак малку поеднаков правец ќе гледаме да опфатиме и за Јов, знаеме и за Ное, знаеме и за Даниел, знаеме. Меѓутоа видите со што се соочувале, со што ќе се соочува остатокот. Значи ментални предизвици. Значи, треба да зборувате нешто и некојаш ја си признавам, некојаш ме што е тоа, не знам, може би да е до суета некоја моја ме спречува тоа, баш фактот да сега треба да споделам со некоја, го знам дека ете така е, може би по-интелигентен, не знам што, треба да споделувам некои работи кои што за него ќе бидат нели глупости, нелогични и така натаму, и каков удар ќе наидете возвратен од него и тоа ве одвраќа да му проговорите. А не треба да биде така. Ное 120 години проповеда дека ќе паѓа од озгора вода. Нешто што не виделе. 120 години храбро проти сите исмевања и терање у лудница и така натаму и така натаму. Тоа се страшни предизвици. Ова биле великани, ова се големи луѓе, затоа Езекиел ги спомнува во контекст на остатокот кој што ќе преживее. Ное, Даниел и Јов. Даниел спомнавме, видовме, искушенија од физичката страна, предизвици. За Јов видовме од емоционална страна. Живееме во време кој што наликува на Ноевото, нели така Библијата вели, ќе биде како во Ноево време. Живееме во време на пророштвата на Даниел, се исполнуваат пророштвата од Даниел. Не е ништо чудно да кажеме дека многу лесно може да се втурнеме, да се најдеме во ситуација како што имал Јов, затоа што со кого имаме работа, ние не сме свесни изгледа со непријателот, кој што утре значи може да ни загине фамилијата. Да не уценуваат, не знам на каков начин, значи емоционално да те скршат. Тоа е исто силен удар, значи и тактики кои што ѓаволот ги користи и емоционално да те сруши.
Јас лично сметам дека, иако по-рано, многу одамна, може би сум гледал нешто од тие турски, мурски, не знам, шпански серии, ама јас лично сметам дека тоа баш ѓаволот си игра со емоциите преку тие серии на луѓето. Значи, да е направи така нестабилни, да утре вие не можете да гледате од тоа екранот, мислам, не јас, ја не сум до толку да влезам во екранот и да се соживеам со тие луѓе, гледа и почнува да плаче. Се случува некоја сцена и плаче. Па после се смее, па не знам, радосен. Што е тоа, ако не е игра со емоциите? Да завршим пак со воспитување. Најголемата потреба на светот е потребата од луѓе кои што не можат ниту да се купат, ниту да се продадат, луѓе кои што во длабочината на својата душа се правени и честни, луѓе кои не се плашат да го наречат гревот со неговото вистинско име, луѓе чија што совест е верна на должноста, како што магнетната игла му е верна на полот, луѓе кои што ќе стојат на страната на праведноста или на страната на вистината, па дури и небото да се урне. Нека Господ ни помогне да бидеме во тој остаток. Амин.